Ние високо ја цениме работата на пратеникот Скендер Реджепи, сметаме дека се работи за чесен човек, за наш пријател, за човек со кој што сработуваме. Мислам дека неговата изјава беше јасна и не треба да се вади од контекста, тоа е дека тој ќе подржи недоверба на владата. Нас ни раст многу допраној, че не шкриме им три, не житме не шкриме на тире целет кариера, на тире политике, е рисен, не зжеројен, дуке на шао не ве шиптарве. Чувме дека се собираат такви подписи, меѓутоа никој до нас не имаше постапено да ние се подпишеме на таа иницијатива. Исто така, во неколку изјави веќе кажуваме дека и да дојде до нас таа иницијатива, дека истата нема да ја подпишеме. Do you believe that Greek government can block further EU integration of North Macedonia if potential new government in Skopje does not fully implement and comply with the provisions in the constitution and in Prespa agreement? As soon as they see top politicians in the country, prime minister and ministers using Macedonia instead of North Macedonia, they will immediately react.